затоа што Охрид всушност е единствениот регион во државава со кој што имаме членство во УНЕСКО, односно сме дел од УНЕСКО. Почитувани колеги, јас само сакам да ве вратам малку назад и да ве подсетам и со тоа се надевам дека ќе ве испровоцирам да дадете поддршка на овој амандман. Имено пред повеќе од година веќе дена имавме надзорна расправа од Комисијата за култура за зачувување на Охрид и Охридскиот регион, а веднаш после тоа за многу кратко време ни стигна и информацијата дека е загрозено членството на Охрид во УНЕСКО. Имено на таа надзорна расправа беше присутен меѓу представниците на министерствата, беше присутен и градоначалникот, тогашниот градоначалник на општина Охрид, каде што човекот зеде збор и кажа дека општината нема средства и замоли и од пратениците и од Министерот за транспорт и врски да помогнеме со финансиски средства за изработување на детални урбанистички планови во општина Охрид. Јас знам дека деталните урбанистички планови се обврска на општините. И тоа е така. Меѓутоа, Министерството за транспорт и врски години наназад има фонд со кој што подпомага финансиски изработка на детални урбанистички планови во руралните и помалите општини во Република Македонија. Почитувани колеги, сакаме да ве замолиме со ова да реагираме и до Министерот за транспорт и врски, затоа што Охрид е од исклучително значење за цела држава. Средствата кои што се предвидени за финансирање на детални урбанистички планови за помалите општини и руралните општини да ги префрлиме во општина Охрид. Имено уште на таа надзорна расправа беше кажано дека за да се зачува статусот на Охрид во УНЕСКО, меѓу другите обврски кои што ги имаме и како општина Охрид и како држава е изработката на 19 детални урбанистички планови. Информациите кои што ги имаме од општина Охрид кажуваат дека до овој момент не е започната изработката на ниту еден детален урбанистички план од овие 19. Токму заради тоа, јас ве замолувам да не поддржите со колешката во нашиот амандман, за да едноставно кажано ја подтурниме работата, за да започне изработката барем на некои од овие урбанистички планови, за да знаеме дека и ние сме помогнале за зачувување на Охрид и Охридскиот регион во УНЕСКО, односно да дадеме свој придонес онолку како пратеници што можеме да дадеме, затоа што од сите заклучоци кои што ги донесовме на таа надзорна расправа, и од барањата на УНЕСКО кои што ги има до нас како држава, кои што барање или задачи беа распределени како на општина Охрид, така на општина Струга и на одделни министерства и институции во Република Македонија, сакам да ве информирам дека до ден денес буквално ниту една задача од ниту еден задолжен во, односно ниту еден кој што ги добија врските не е завршена. Ве замолувам ние како пратеници, како парламент, да дадеме свој придонес за зачувување на членството на Охрид во УНЕСКО, односно да не дозволиме Охрид да се најде во февруари на листата на културно и природно наследство во опасност. Се надевам на позитивно гласање од вас. Благодарам.